Нема веќе возење на државна сметка по свадби, викендички и партиски митинзи. Власта воведува нов систем на регистарски таблици за службените возила со кои секое злоупотребено возење ќе биде видливо за граѓаните. До 15 септември сите државни институции и општини и јавни претпријатија се задолжуваат да ги заменат таблиците на возилата со нови обележани со црвена боја. Обврската ќе важи за повеќе од 6500 автомобили во администрацијата и јавниот сектор. На иницијатива на премиерот на државата Христијан Мицкоски и на моја иницијатива оваа постапка отпочнавме неколку месеци, тоа некаде отприлика 8 месеци тераме постапка да ги обележиме сите државни службени возила во државата. Она што вчера на владина седница го направивме, направивме едно задолжување до сите институции во рок од еден месец, практично од 15 август до 15 септември да ги обележиме сите овие возила. Ваква иницијатива постоела и во минатото, но никој досега не собрал храброст да ја реализира. Како што вели Томовски, идејата е да се спречи партиската и приватната злоупотреба на државните ресурси, особено пред избори. Со новиот правилник ќе бидат иземени само автомобили кои се користат во оперативни цели како полицијата или безбедносните служби. И зашто толку краток период даваме, бидејќи се ближат избори, има кампања. Често сме биле сведоци во минатото дека овие возила се злоупотребуваат за партиски цели, покрај приватни цели, но најголем дел и за партиски цели, се идело на партиски настани и слично. Ево една можност да бидеме транспарентни према јавноста, да ги обележиме тие возила. Службата за општи и заеднички работи ќе отвори посебна телефонска линија и имейл адреса преку која граѓаните и медиумите ќе можат да пријавуваат сомнителни користења на службени возила. Со ваквата нова мерка Томовски уверува дека ќе има брза реакција од надлежните и проверка на секоја пријава.